15! Леонардо да Винчи, Мона Лиза, комада 5. Пикасо, оригинал Герника, комада 2. Тајна вечера, Гоблен, комада 1. Ништо, бе, вие месец. Чекај да видам домашни производи. Миро Масин, монотипии, комада 8. А, тука ќе има во компензација со овако. О! Кај си, бе, уметниче, бе? Кај си, бе, утка? Слушај, вие уметниците кај на графче да си гледате, да, бе. Какво графче, бе, батка, се утепав од цртање, бе, на слика да продаваш, нели најелитна галерија било ова твоево. Ти остави ли слики тука? Три месеца ми стојат, 20 слики има. Кај се? Па кај се, не знам кај, да си ги ставил подрум. Кај се? А ако си ги продал? Ги продај сите! Дојде еден вчера. Сите до една ги зе твои слики. Не заебај. Сите, ми вика, имаш ли од Тошо Маларт? Му викам, имам. Колку? 20 комада. Дај ги сите, го видол, оти загриза и цена му наби, се, знаеш парички што земиш. Кој е тој, бе, батка? Не го знам кој е. Слушај, дојде човек, ти ме праша и вика, прво ме праша дали е точно, вика, дека кај уметниците, од кога ќе умре уметникот, Добро. Цената на сликите дупло расте. Викам, не дупло, тродупло, 100 дупло, зависи од уметникот. А не, бе, да земе паричка. Тогаш ми вика, дај ми, вика, сите од Тошо Малар, ти сите ги зе. 20 комада. Да, бе. Кој е тој, го знаеш од негде? Абе, не го знам, не знам, дојде си и плати сите, не го знам кој човек е. Рече доктор некој, вчера на преглед си бил кај него. 26.000 евра има за земање. К15!